Sajdine ученикијата и sajdine наставникија шукара ленко абсолютно амаро патронатеско родивеки амаримашка рубиси кланаки вископи. Почитувани ученици, почитувани наставници, почитувани представници од владата на Република Северна Македонија, почитуван шеф Марк, добре дојдовте на нашето денешно отварање на креативната уметничка лабораторија, какатон по повод патрониот празник на училиштето. Започнувајќи ја приказната од 2015 година до денес, има многу да се кажува за нашето училиште. Секоја година генерално кажувам и оваа година истото ќе го потенцирам, дека растот и развојот на училиштето можат да го спорат само луѓе и субјекти кои што навистина не веруваат во резултати и во видливи факти. Денес ова училиште е символ за инклузивност, пример за функционалност, интегративност и училиште кој што ги прави општествените проблеми кој што ги решава општествените проблеми и ја гради сликата за оваа заедница и за оваа општина генерално. Ова училиште можам да кажам дека е едно од најсовремените и најопремените училишта во нашата држава и во градот Скопје, а учениците и наставниците се посветени континуирано работат на едукација на учениците и на производство на кадар кој што треба да одговори на потребите и барањата од пазарот на трудот. Учениците и училиштето во изминатиот период подготвуваа една интересна и креативна програма. Бидејќи лани имавме свечен настан и академија, оваа година решивме патрониот празник да го одбележиме интерно во рамки на нашето училиште
со особен акцент на сите струки и профили и на дружба, учење и надпреварување помеѓу нашите ученици. Денес сте присутни и во овој момент ќе го отвориме хакатонот Креативната уметничка лабораторија, наменета за сите ученици од 1 до 4 година, а тоа е да се изработат уметнички дела, креативни уметнички дела и скулптури со употреба на овошје и зеленчук. Која е целта? Целта е да се промовираат две работи. Прво, креативност да се поттикне кај учениците со меѓусебна соработка, надпреварување и тимска работа, а потоа втората цел е да се промовира еден начин на здрава исхрана и екологија. Ова го зборувам бидејќи овие два проблеми се проблеми на светот денес со кој што се соочува. Светот денес се соочува со проблемот на конзумирање на нездрава храна кај младите, обезноста и изложеноста на различни штетни материи кои што ги внесуваат преку исхраната, а од друга страна се соочуваме и со глобално затоплување и еколошка катастрофа. Со денешниот настан испраќаме неколку пораки. Пораки на креативност, дружба и забава, порака на пренос и зајакнување на свесност за здрава исхрана и здрав начин на живење и порака за заштита на животната средина. На сите ученици ви посакувам успех во вашите изработки, верувам дека ќе бидете креативни. Ви посакувам многу среќа и сакам да ви кажам неколку работи. Дека вие со самиот момент од сите ученици во училиштето што сте пријавиле денес да учествувате, сте победници. Сигурно дека на крајот од денешниот ден од активностите ќе издвоиме одредени тимови кои што комисијата ќе смета дека ги задоволуваат критериумите и условите предвидени во конкурсот. Но рачунајте и сметајте се себе си сите за победници. И на крајот од денот битно е да го чествуваме патрониот празник, заедно да се дружиме, заедно да учиме и заедно да прославуваме. Нема повеќе да ви одземам време, сакам да ви посакам уште еднаш среќа и солесно, но пред да го прогласам овој хакатон за отворен, ќе го повикам наставникот Бобан Јовановски, заменик директор на нашето училиште, да го проследи рефератот за нашиот патрон Шаип Јусуф. Повелете, колега. Пред се добар ден на сите. Ќе ве замолам за мало внимание да изслушаме делот богатата биографија на нашиот патрон Шаип Јусуф во најкратки црти. Шаип Јусуф е роден 1933 година во градот Скопје. Потекнува од солидна ситуирана ромска фамилија, припадници на групата џамбази. Таткото на Шаип работел како таксиста со пајтони во бившата Југославија. Живел скромен живот и биле лоцирани во Горно Водно, во Скопје. По завршување на основното училиште, тој се запишува во гимназија во Скопје, а потоа се запишува на факултет во Белград, на додипломски студии, каде успешно ги завршува студиите по физичко образование и се вработува во професионалното училиште за механика и металургија во Железара. Паралелно, овдека тој работи како професор и останува на таа позиција до своето пензионирање. Но неговото име не е поврзано само со професорската дејност. Туку тоа име е дел од карактеристиките на определување на ромскиот идентитет. Шаип Јусуф бил еден од организаторите на Ромската конференција за верификација на името роми, знамето и химната во 1971 година во Лондон, Велика Британија. Тој е заслужен и за кодификацијата на ромската граматика, за печатарската, издавачката и културната дејност во Македонија и пошироко, а која што е поврзана со ромите и нивниот идентитет. Во соработка со Круме Кепески ја напишале и првата граматика на ромски јазик. Во истата, Шаип Јусуф во самиот предговор ќе каже: и ромските деца после Народно-ослободителната војна почнаа да одат на училиште, па треба да имаат свој литературен јазик. Како додаток на самата граматика, тој пишува и речник во помало издание, а со тоа ги поставува и темелите на ромскиот литературен јазик. Денес,
Врз основа на неговата граматика и речник творат сите други лингвисти кои се занимаваат со истава проблематика. Шаип Јусуф, оставајќи зад себе граматика, речник и големи дела, а кои што се поврзани со државноста на ромите, нивниот идентитет, култура и постоење, не напушта и умира од природна смрт на 31.2010 година. Денес, во епицентарот на ромите, во единствената ромска општина, гордо можеме да кажеме дека ние сме сведоци на неговото дело, дека ние ја имаме честа нашето училиште да е именувано со името на оваа значајна личност. Ви благодарам. Сега да го означиме почетокот на хакатонот. Дали сите тимови сте спремни? Добро. Тогаш започнуваме за неполна минута во 12:20 часот и според правилата имате време за изработка од 120 минути. Со лесно и овој хакатон можеме да го прогласиме за отворен.
Почитувани гости, почитувани присутни, почитувани колеги и почитувани ученици. Денес сме при крајот на едно целодневно дружење, забава и надпреварување. И како што доликува, така и ќе го завршиме на еден свечен начин со издвојување на најдобрите од целокупното работење на училиштето и од денешните активности. Да подсетам, училиштето објави неколку конкурси, кои што во текот на моменталното моје излагање ќе ги споделиме за прв пат и победниците, но пред да преминам кон тоа, сакам да кажам неколку зборови во врска со категоријата за избор на најдобар наставник. Години наназад, нашето училиште, согласно интерните акти и правилници, на денот на патрониот празник, кога го одбележуваме и го прославуваме, согласно претходно утврдени критериуми, избираме најдобар наставник. По распишаниот оглас за избор на најдобар наставник за учебната 2025-26 година, се произнесоа и предлози дадоа неколку тела кои што согласно правилникот имаат право да дадат предлог до комисијата формирана од наставничкиот совет. До комисијата за разгледување на предлозите за најдобар наставник дојдоа предлози од наставничкиот совет, од советот на ученици, од стручната служба и од директорот, а комисијата согласно расположивите материјални докази, досијата на вработените и согласно критериумите утврдени во огласот, утврди и избра најдобар наставник. Нормално дека сите наставници си се добри во својата работа. Имаме наставници кои што порано, некои подоцна се вклучија во нашето училиште, имаме наставници кои што подолго време работат во образование генерално, некои кои што помалку работеле во образование, но како и да е, секоја година ние, прогласувајќи по еден најдобар наставник, на крајот од 2 децении ќе испадне дека сите ни се најдобри наставници. Тоа е и замислата. Така да, замислете сега, ние веќе 11 пат прославуваме патрон празник, 11 години од нашето постоење. До сега, заклучно денешното објавување на награден наставник, објавуваме и избираме 11 најдобри наставници. Тоа значи дека оставаме простор во текот на понатамошното обстојување на училиштето да се изберат и други наставници. Нема да должам, оваа година за најдобар наставник за учебната 2025-26 година ја избираме професорката Радмила Златевска, наставник по економски предмети во училиштето. Па ќе се произнесеш. Повели. Можеме овде? Овде, по протокол. Добро вечер, поздрав на сите. Нека ни е за многу години патрониот празник до 101 да си го славиме. И ја грлата како треба. Бидејќи имам некои семејни обврски, утринашнава информација навистина многу ме изненади, пријатно нормално. Благодарам на сите за предлогот и за изборот на оваа награда. Чест ми е што изминатите 6 години сум дел од Шаип Јусуф, што ми дадовте можност да го продолжам мојот работен век како наставник по економски предмети. Благодарение до колективот за топлото добредојде, бидејќи претходно бев наставник во друго училиште, на менаџментот за укажаната доверба, но и на учениците за покажаната голема позитивна енергија. Оваа учебна година само убави ни кај сите. Здравје, среќа, големи успеси и нешто што имав семејна веселба, дај Боже кај сите колеги и колешки. За директорот посебно. Тој си знае моите желби. Сега ова ќе ја ставиме тука, на имаш решение, повели.
Честитки уште еднаш, колешке, па до пензионирање во училиштето. Од активностите на училиштето имаше, ќе издвојам дека се организира интерен надпревар во пинг-понг, каде што веќе е јасно денес се издвоија победниците. Ќе ги прогласиме прво нив, ќе ги прочитам сите ученици и како што ќе ги читам, така нека се редат за да не одземаме многу време. Одма по читањето, како ќе ги дочитам сите места, ќе направиме една заедничка фотографија со сите. Се играше училишен спортски надпревар, турнир во пинг-понг во двојки и ќе почнам со изјавување на наградите од трето место. Трето место на ниво на училиште во овој надпревар и во оваа категорија пинг-понг освојуваат учениците Рушан Дурак и Амир Дестанов. Денес имаше финале и гледавме една интересна игра и борба, но тоа е што е, најдобриот победува. Второ место освојуваат учениците Алек Джеладин и Тимотеј Умер. И прво место, најдобрите пингпонари во нашето училиште, учениците Суна Ибиш и Сами Умер. И како што е ред, ќе одликуваме со... Второ место. Можеме да... Нека ги доделат колешките наградите и потоа овде дојдете на една заедничка фотографија. Исто така, имавме распишано интерен конкурс на тема приказна што не обединува за избор на најдобра ликовна творба. Темите за ликовната творба и за поетската творба песна беа исти. Приказна што не обединува. Слободна тема беше оставено на избор на учениците, така тие како што ја гледаат темата и така тие како што ја доживуваат. Ќе ги читам учениците, како што ќе ги читам, од мојата лева и десна страна нека доаѓаат за да му ги врачиме наградите и да направиме заедничка фотографија. Знам дека со душа ги чекавте наградите, ама еве ги конечните резултати. Инаку да напоменам, имаше и надворешна комисија и жири кој што се дебатираше и ги оценуваше цртежите. Трето место го делат две ученички. Ученичката Сибела Шакир од втора бизнис и Субија Далипи од трета бизнис администратор. Може да му ги даваш. Ајде. Повелете, ќе се сликаме заеднички. Второто место, тука бидете за заедничка фотографија да се слика. Второто место го доделуваме исто така на двајца ученици. Ученичката Рубија Бајрам од медицина и Ибраим Бајрам од втора бизнис администратор. И првата награда стануваше збор за доста
интересна творба, со своја тежина и филозофија, така велат колегите по ликовна уметност. Мислам дека ученичката е од прва медицина, Мамуре Мемедовска. Добро, повели класна. Дојдете да се сликаме заедно. Сега ќе ги прочитам уште наградените во категоријата најдобра поезија, поетска творба, а после тоа оркестарот нека си се подготви. Почнуваме од третото место. И овде жири комисијата имаше доста тешка задача. Беа вклучени надворешни автори кои што денес се присутни на нашето одбележување. Еве јавно да ви се заблагодарам за вашето одвоено време и вашиот несебичен ангажман. Тука се даваа предлози, а потоа од дадените предлози се гледаше за кого има најголемо мнозинство и така се одлучуваш. Трето место, двајца ученици се, и ќе ги прочитам сега. Тоа е ученичката Самира Шакир и ученикот Габриел Шајб. Второ место, морам да признам, морам да ви кажам дека во врска со првото и второто место речи си да нема некоја голема разлика, бидејќи предлозите беа скоро изедначени. Но тоа е што е, мислам, нијанса беше причина за вака да се одлучи. Второ место, двете ученички, и тоа, ученичката Лифа Сефер и Мирсада Керим. Са се изненадивте, не очекувавте можеби, ама... Честитки за сите. И имаше различни гледишта во поглед на оваа поема. Нормално во уметноста нема правила, да е во наука други принципи важат. Прво место доделуваме на ученикот Сунај Асановски. На линија. Гушнете се со менторката, ајде. Тука бевме со мисле. Ако може, земи ја наградата една заедничка фотографија.
И преминуваме кон последната категорија на награди. Уште еднаш да искористам прилика да кажам дека денес во училиштето се реализираше настан креативна уметничка лабораторија Хакатон, каде што учениците имаа можност да изработуваат уметнички дела од овошје и зеленчук. Целта на надпреварот беше да се промовира тимска работа, креативност, да се испрати порака за здрава исхрана и заштита на животната средина. И во ова категорија имавме надворешно жири, мнозинство од надворешни членови, кои што имаа доста тешка задача. Беа предвидени неколку места, но од аспект на квалитетот на творбите, во последен момент дополнавме дека треба да имаме и повеќе наградени. Уште еднаш да кажам, сите ученици бевте идеални и бевте одлични. Уште еднаш да ви честитам на сите. После ова сакам да останете заедно на заедничка дружба и забава и нијанси беа во прашање за да одлучиме вака како што одлучивме. Имаше еден тим кој што се издвои во начинот на внимателноста на изработката на ликовната творба и во начинот на презентацијата. Но тие денес не беа во полн состав, но иако не беа во полн состав, на вистина достигна одлични резултати. Специјална награда доделуваме на следниот тим, тимот составен од ученикот Александар Аврамовски, Васвие Рамис и Мирвет Зекир. Ги повикувам да дојдат. Ајде. После ова да се фотографираме дојде. Тие не беа во полн состав, па комисијата го ценеше и тоа, и внимателноста на нивната изработка и сакавме да ги издвоиме со признание.
Сега ќе ги објавам двете трети места. Третите награди. Дел таму дзирнаа додека стоја, можеби, ама ајде, во ред. Ќе ги прочитам едниот тим, нека дојде од едната страна и другиот, за да не губиме многу време. Трето место на хакатонот доделуваме на тимот број 7. Каснато јаболко. На англиски му беше пишано, тоа се учениците. Мирсада Керим, Јаша Хасан, Дианджело Емини, Емили Байрам и Субија Далипи. Ете така. Еве, колешката нека ви ги додели ти. Ајде. Доделувам уште едно трето место, а тоа се следните ученици. Тимот број 3. Сафета Хусейн, Франческа Ариф, Румейса Куртиш, Хајрија Бислими и Мелита Гани. Честитки, ти беше која? Румейса кај? Ајде. Може да дојде да се сликаме. Две втори места ќе го прочитам едниот тим кој што освои второ место. Тоа е тимот со наслов Тропска авантура тим 8. Учениците Акил Курта, Ѓултен Елмас, Селина Асан, Рубија Байрам. Ако се тука да дојдат. Палмата бевте. Може да. Другото второ место следните ученици. Ако не се лажам, тоа е тимот со наслов Зелени артисти. Ученичката Акиле Бекир, Емили Селмани,
Мелиса Мемет од оваа страна. Јашар Джеладин и Габриел Шајб. Овде дојдете. Готово е? Ајде, да се смишлиме. За прво место имаше дискусија, малку пообсежна и поголема, но комисијата го ценеше вложениот труд, комплексноста на делото, големината и вложениот труд. Беше обемно дело и ги цитирам, ми кажаа дека има одлична приказна. Тоа е тимот го дели и првото место, а е и број 1, тимот хакери. Ајде. Ерсина Хајдар, Шехерзаде Бекир, Лифа Сефер, Сантлијана Камил и Селма Хисејни. Честитки, продавачи годинава, баги заминавте. Честитки, чекајте са, Селма Хисејни беше ти, Сантлијана, Олели, Лифа, Олели, Шехерзаде, Олели, Ерсина, Олели, честитки. Со доделување на награди завршуваме тука. Пред да официјално го затворам овој дел, сакам да кажам едно големо благодарам до тимот кој што овие дена несебично беше ангажиран да го организира ова денес од 9 до ова време. Верувам дека ова училиште и во иднина ќе реди успешни приказни, ќе биде пример за тоа како треба да се прославува еден патронат и како треба да се вреднува трудот и на наставниците и на учениците. Ве повикувам на еден заеднички коктел и на забава со нашиот диџеј. Имајте пријатна вечер.